запиша извонредни 22 поени, пет тројки од девет обиди. Фантастична вечерва Елена Тасевска за MVP во финалето. Ќе го видиме и доделувањето на пехарот. Перо Антич, претседателот на Кошаркарската федерација, заедно со Катерина Попдимитровска, и прославата за шампионската титула. Сосема заслужено за Баскет Хам, кој со 2-0 го совлада Про Баскет во четвртфиналето, 2-0 против Максимални, против МЗТ Жени во полуфиналето и 3-0 Максимални против екипата на Бадел во финалето. Сосема заслужено и наградата најкорисен играч е за Елена Тасевска од новиот шампион на Македонија. Ќе потсетам уште еднаш, втора титула за Баскет Хам во домашното првенство по она во 2021-та, кога со 3-1 тогаш го совлада Бадел, сега со чисти 3 спрема 0. Почитувани љубители на кошарката, благодарам за вниманието. Тука се одјавуваме од натпреварот.